почитувани, Министерството за внатрешни работи продолжува со засилените сообраќајни контроли. Веќе сте информирани дека веќе две недели постапуваме на територија на Скопје, но и на другите градови на територијата на Република Северна Македонија. Бевме во Прилеп, Штип, еве денеска сме во Гостивар. Значи преземаме мерки за да ги санкционираме сите прекршители на сообраќајните правила и прописи, се со цел да обезбедиме по-безбедни улици во Гостивар, но и во другите градови. Во овие час и нешто колку што сме до сега во Гостивар, имаме околу 60-тина преземени мерки, односно санкционирани возачи, пред се за нерегистрирани возила, возање без возачка дозвола, тука и прекомерната брзина, нели и другите сообраќајни прекршоци. Како Министерство за внатрешни работи сме посветени особено на оние прекршоци кои што прават, нели, кои што предизвикуваат сообраќајни незгоди со потешки последици, но ги санкционираме и возачите на мотоцикли, кои со злоупотреби нели додаваат делови на своите мотоцикли и создаваат бучава со која што ја вознемируваат јавноста, односно граѓаните во доцните вечерни часови. Министерството за внатрешни работи денеска е цел ден во Гостивар, но овие контроли продолжуваат и во наредните денови, како на територија на Гостивар, така и во другите градови. Благодарам.